Овој закон ја нема таа кореспондентна табела од една причина. Во таа кореспондентна табела треба да се напише овој ЕПП број кој што не постои. Треба да се напише усогласувањето со европското законодавство. Треба да се вметне усогласеност и број на поглавјето од Европската унија со кој што се усогласува, треба да се усогласи со другите правни прописи, но исто така треба да се стави и мислење, односно ако се побарало нели претходно, со размена на искуство со земја членка на Европската унија, со дали се побарала некоја помош за усогласување на овој закон, нели веќе кога се усогласувам со европски, да се усогласи искористувајќи одредена финансиска помош од Европската унија, како што е таа со типата, сигмата или стручно мислење од домашни и странски експерти. Значи, овој закон се протна во собрание без сите овие предходни потребни чекори кои што треба да ги има кога се носи закон со европско знаменце.